Судска зграда Битола е градба од 1958 година, која што е наменета за судот во Битола, а е дело на архитектот Борис Чибан. Денес во неа е сместен Апелациониот суд Битола. Оваа зграда има поранешен назив Судска палата Битола. Е во употреба, двокатна зграда со приземје, има стил модернизам, се наоѓа во Битола на булеварот Први мај, број 63, во земјата Македонија, и сегашни станари во неа се Апелациониот суд во Битола. Градбата е изведена под името Судска палата во Битола во 1958 година по барање на Државниот секретаријат за правосудна управа на Народна Република Македонија. Во изминатото раздобје, градбата претрпува низа измени кои го нарушуваат нејзиниот чист модернистички облик. Како и кај многу други случаи, нејзиниот рамен кров добива надградба и покрив, како и заоблена настрашница пред самиот влез. Во судската зграда во Битола, како и во сличните судови во Штип и Велес, за прв пат јасно се гледа архитектонскиот јазик на авторот, спој помеѓу рационалистичката димензија во модернизмот и функционалистичката нишка на традиционалната архитектура. Објектот претставува рационално решение на бел кубус, сместен врз основа од кршен камен. Главниот волумен е изведен од бетон, а неговата фасадна рамнина е прекршена со низа брисолеи и репетиција на стандардни прозорци. Единствената отстапка е влезот, кој е акцентиран со низа на столбови и мала висинска денивелација.